Со четиридневната офанзива под името Бура заврши војната во Хрватска од 1991 до 1995 година. На 4. август 1995 година Хрватската армија покрена широка артилериска и пешадиска офанзива за враќање на територијата која 4 години беше под контрола на тамошните срби. Операцијата започна со гранатирање на големите српски градови во регионот Крајна, која беше под заштита на Обединетите нации. Станува збор за планински предел кој се протега јужно од главниот хрватски град Загреб до Јадранско море. Офанзивата во која беа вклучени 100.000 луѓе се одвиваше од градовите Сисак и Карловац на северот до Оточац и Госпич на југот. Набрзо Книн, главниот град на Српска Крајна, беше во пламен под постојаното бомбардирање на хрватската артилерија, пошто следуваше и одговорот од српските сили во градот. Нато се закани со воздушни напади за да ги заштити мировниците на Обединетите нации откако еден дански војник загина додека двајца припадници на полскиот контингент беа повредени од намерен тенковски напад изведен од Хрватската армија врз нивниот контролен пункт. За помалку од 4 денови Хрватската војска ја презеда целата територија на Крајна, што предизвика огромен бегалски бран. Околу 200.000 Срби ги напуштија нивните домови за заминаа за Босна и Србија. Денот на освојувањето на градот Клин во Хрватска е прогласен за ден на победата. Во Србија, офанзивата Бура се оценува како операција на етничко чистење. Само на мал дел од Србите кои избега одкрајна подоцна им било дозволено да се вратат во своите домови во Хрватска. 20 години од завршувањето на војната на подрачјето на Хрватска и Босна и Херцеговина 100.000 бегалци се уште не ги оствариле своите основни човекови права не ги вратиле своите имоти, пензиите, работниот стаж, своите земјоделски површини, живеалишта, вели Миодра Клинта од коалицијата на бегалските здруженија. Нема поголема цел поради која ние ќе ги заборавиме 250.000 протерани, како и илјадниците убиени и исчезнати. И никогаш нема да престанеме да зборуваме за раните на нашиот народ, изјави српскиот министр за труд Александр Вулин, кој е и председател на Организационниот одбор за одбележување на денот на сеќавање на прогонот на Србите. Според хрватските податоци, во операцијата Бура загинале 174 хрвати, додека пак на страната на Србите загинале 560 луѓе. А било запленето и голем дел од српското оружје.